Добре дојдовте во студио на Нова ТВ. Мој денешен гостин е професорот доктор Милчо Пановски, абдоменален хирург. Професоре, во собраниска процедура е ставен законот за медицински студии и континуирано усовршување нели на докторите. Во исто време се случува и расправата по непрочистениот текст. Каква е оваа ситуација? Оваа ситуација е пример што министерот мисли за лекарите и професорите на медицинскиот факултет и согласно неговото арогантно однесување, он мисли дека дискусијата е само една чиста формалност и може да изгуби ден, два, три, меѓутоа законот треба да се донесе затоа што све што он предлага е најдобро, најфино и најпаметно за Македонија. Сметате дека ова се фингирани работи, дека расправата е само формалност? Да. Ако пратите дискусиите, ќе видите дека за време на дискусиите двајца високи поставени лица во Македонија, едниот е декан на медицинскиот факултет, вториот е председател на комората, се прават недоветни дека не го знаат законот, а министерот јасно кажа дека они чувствувале во негово спремање. Спрема тоа, кога најголемите луѓе се од ЕСНАФОД, значи од образованието и ЕСНАФОД, комората се прават дека ништо не знаат, онда јасно е зашто може вака да се однесе во министерот. Сакате да кажете дека немате поддршка од деканот на медицинскиот факултет таму каде што нели се случува се сите овие работи околу? Де факто така испадна. Слична ситуација имаше и со синдикатот на клиниките, преговараа до доцна во ноќта, а истиот ден во утринските часови во службен весник излезе анексот на колективниот договор. Да, тоа е типично за него однесување, мислам дека од договорот, подпишување на договорот беше одштампан во службен весник, а само формално пред медиумите испадна дека тоа се подпишува. Што е еден доказ дека што мисли министерот за лекарите во Македонија? Мислите дека ова може да биде репер почна во здравството, меѓутоа може да биде репер и во останатите ресори. Значи веќе зборуваме за два важни документа кои што се донесуваат само формално без знаење. Видите, јас би се задржал на овој документ, кој што е, фактички, ви кажавте, голем настоф, а тоа е обично закон за докторите, може, затоа што медицината има и повеќе други профили, меѓутоа овој закон се однесува само за докторите и министерот сака да донесе закон само за докторите. И, пошто ние сме лидери во светот, за прв пат се случува да е министер за здравство носи закон за високо образование, носи курикулум, односно обемот на предавањата, предметите, све ги носи како закон, што е преседан во Европа, иако он тврди дека ова е со европски признак. И тоа оно што е добро од овој закон е што министерот, иако не е дал образложение зашто го носи, јасно кажува дека производот што го добива од медицинските факултети во Македонија не ги задоволува потребите на Македонија. Значи, он добива неквалитетен кадар, иако треба да се подсетиме дека овој кадар што сега го добиваме е согласно Болонската декларација, која што исто така ни беше наметната како европска перспектива и согласно европските кредит трансфер системи. Рековме тогаш, значи, нашите студенти ќе учат по Болонската декларација, по европски кредит трансфер системи, ќе може да преме трансфер на знање на студенти во цел свет и денеш министерот јасно кажува дека тоа не чини. Тоа што ми е симпатично во овој текстот и што е добро од негова страна е што никаде не го спомиња Штипскиот и Тетовскиот универзитет, него само членови од медицински факултет во Скопје, што покажува дека и он јасно докажува дека тие факултети не ги исполнуваат условите да бидат факултети, освен што се донесени со одлука на оваа влада. И тоа мислам дека е максимално позитивно за ова. Што се главните забелешки во овој текст? Кои се опасностите доколку не се прочисти доволно текстот? Очигледно се брза во собранието да се донесе закон. Битно е да се донесе закон. Значи не е битно како ќе биде. Тука само еден сегмент само да ви кажам што е битно закон. Со претходниот закон е донесена некаква постапка законска што ќе се случи ако некој пациент почине на клиника. И онде имате патолошко-анатомски наод, судско-медицински наод, состанок на стручен колегиум, све за 7 дена тоа да се заврши и да се даде експертиза зашто пациентот почина. Значи тоа е законска врска која што стои во закон. Сега носи нов закон како треба да работи стручниот колегиум и чак предвидови казнени одредби. И фактички останува прашањето.
До сега починале многу луѓе на клиниките во болниците во Македонија. Не се сеќавам дека имало таков некој состанок и никој не проверува зашто тоа е направено. Сега носи закон за работа на стручен колегам и исто ќе биде закон само ради закон. Меѓутоа, првиот дел на закона кој што се однесува на високото образование, вака непрочистен, грубо и буквално преведен, ќе носи далеко сежни последици, како што беше со Болонската декларација и кредитарски системот, тоа ќе се случи со овој закон. За ваше подсетување, значи, он спомена ОЕЦД земји, за ваша информација, моите колеги што му замерива, дека секоја рамка или директива европска е една рамка на минимални услови што треба секоја земја да ги исполни, и во таа рамка вие можете да се адаптирате на вашите потреби и вашите можности. Тоа што дека министерот сака да во Европа, ние не сакаме, меѓутоа факт е дека тој закон, ако вака го примените и буквално го преведете, ќе донесе катастрофални промени поради лош превод, поради буквален превод, несоодветен превод. И второ, што е најстрашно, никаде во светот министерот за здравство не носи закон за курикулумот на медицинскиот факултет. Значи, он има право да каже каков профил на доктор сака да добие, и тука нема никаква замерка. И тоа, начинот како тоа се добива, се знае како е анатомија. Една Словенија која има два факултета, имате комплетно два различни пристапа на остварување на квалитетен доктор. Едниот е проблем солвинг систем, другиот е класичен систем. Значи, два факултета земја како што е нашата, има два различни системи, они се членка на Европска унија. Значи, они се во Европска унија, али се однесуваат одговорност према своите студенти и идни доктори. Значи, министерството се взима премногу ингеренции. Мислам дека тука имаше голема дискусија и незадоволство на лекарите околу некое снимање. Тоа е однос на едукацијата. Меѓутоа, однос на тоа снимање и студентите да можат да користат видеоматериалот од медицинскиот симулативен центар е добра идеја, меѓутоа оно што министерот него... Спомнуваат казни од 2000 евро. Не, ми заборавил да стави сечење на рака спрема шеријатскиот закон. Тоа би било интересно, мислам. Имате година дена затвор, имате 2000 евра и евентуално докторот може да избере која рака да му се сече ако не ги прави тие работи. Погрешил министерот, една мала грешка што заборавил да направи. Пациентот треба да биде прашан пред. Да, у принцип пациентот треба да биде прашан дали сака да биде опериран на клиниката и дали го почитува, рече го, дневниот, кутниот ред на клиниката. Ако тоа го подпиша, онда он се слика со тоа да сите видеоматериали нема никакви записи за неговото идентитет. Осем ако нема некоја специјална значка или марка на него кој што ќе може некој да се посети. Тој другите работи треба да се заштити неговата приватност согласно законите. Јас ви благодарам на денешниот разговор. Тоа беше студио на Нова ТВ.